Особено ми е големо задоволството што денеска заедно со министерката за образование, со градоначалникот на општина Ѓорче Петров, директорот на средното градско училиште Кочо Рацин, присуствуваме на увид на започнатите веќе градежни работи, на целосна реконструкција, обновување, всушност да не кажам и целосно нова средно училиште во нашиот град, тоа е училиштето Кочо Рацин во општина Ѓорче Петров. Станува збор за објект кој што е стар 57 години, досега на него не се вршени посериозни зафати, освен оние кои што пред некаде 2,5 години ги правеше градот Скопје, а кои што се однесува на замена на дел на кровната конструкција и замена на подобите и дел од санитарните чворови во самото училиште. Зафатот е некаде околу 54 милиони денари, средства кои што градот Скопје ги издвојува од средствата за капитални инвестиции во образованието, и овдека за неколку месеци всушност ќе имаме целосно нов објект, бидејќи вршиме целосна реконструкција, замена на веќе дотрајните странични надворешни зидови, замена на целата кровна конструкција, замена на целосна електрична и водоводна инсталација внатре во училиштето, како и додавање на инсталација која што ќе помогне на учениците кои што се во ова училиште да може да влезат сериозно во процесот на дигиталното образование, односно дигитализацијата како проект кој што им утврдено градот Скопје. Ова е 14-то средно училиште кај што град Скопје од вкупно 23, кај што во изминативе 3,5 години вршиме целосна енергетска ефикасност на училиштата и веќе можеме да кажеме дека освен едно средно училиште, Владо Тасевски во Гозлак, де факто успеавме во овие 3,5 години сите училишта во град Скопје да ги направиме енергетски ефикасни со цел да и меѓутоа и да ги подобриме условите за непречениот процес за учениците, очекувајќи дека од септември ќе можеме овдека да присуствуваме и општо во образованието во нашата држава на физичко присуство на учениците. Благодарност на секторот за образование на град Скопје, на директорот на средното училиште, Министерството за образование за разбирањето кое што го имаат за градот Скопје и несебичниот ангажман кој што го имаат самите во институционална смисла да влеземе во ваква една темелна реконструкција која што ќе гарантира дека наредните 50 години во општина Ѓорче Петров ќе имаме градско квалитетно средно училиште. Благодарам.